За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите пилешко во бел сос. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Ситно ги сечкаме и киселите краставички. Парчињата пилешки гради ги сечкаме на тенки долгнавести парчиња со должина од десетина сантиметри и широчина од 1 сантиметар. Во тава на оган со загреано масло ги пржиме парчињата пилешки гради. Во тенџере на оган со загреано масло го пржиме и сечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги додаваме шампињоните. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. Во тенџерето ги налеваме белото вино и водата. Ја додаваме коцката за супа. Ги додаваме и парчињата лук во тенџерето. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Оставаме да се вари 5 до 10 минути. Во сатот со брашното налеваме 100 милилитри вода, мешаме со жица за матење. Го додаваме сенфот. Мешаме со жицата. Во длабок сат го кршиме јајцето. Ја додаваме павлаката. Мешаме со жицата додека состојките се соединат. Тавата за пржење ја тргаме од оган. Потоа полуизладената содржина од тавата ја додаваме во тенџерето на оган. Во тенџерето ги додаваме размешаното брашно и сенфот. Ги додаваме и парчињата кисели краставички. Откако содржината во тенџерето ќе се згусне, го тргаме тенџерето од оган. Постојано мешајќи со лажица, во тенџерето ја додаваме размешаната павлака со јајце. Со лажица решетка вадиме од содржината од тенџерето. Ставаме во чинија за сервирање. Со црпалка преливаме со сосот од тенџерето. Нарасуваме со ситно сечкан мактонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!